Четврток, 10 април, кратки вести во 12 часот. Охрид како најголем туристички центар во државата и понатаму е без сериозна понуда во делот на трговските центри, кои влечат огромен број купувачи во текот на главната сезона, но и вон неа. Во градот, ако не се сметаат Амамот, но и уште неколку други локации, до скоро немаше никакво поместување на овој дел. Ако се изземе трговскиот центар Амам, кој е делумно исполнет со дуќани исклучително поради местоположбата, овој вид на центри скоро и да не одговорија на предизвикот. Веќе 15-тина години кај автобуската станица се гради Охрид Мол, за кој се најавува дека во скоро време ќе започне со работа. Добрите познавачи се со став дека треба да се внимава и на она што се подготвува во соседна Струга, како поставеност, локација, брендови кои ќе работат. Па сега се отвора прашањето: ќе имаме ли борба за купувачите на трговските центри во Охрид и Струга? Сепак граѓаните и гостите во овие два краезерски градови заслужуваат сериозна понуда прилагодена на нивните потреби, желби, но и реална куповна моќ. Во срцето на Националниот парк Галичица, европскиот елен се враќа дома не само како символ на дивината, туку како клучен чувар на рамнотежата во екосистемот, информираат од паркот. Целта е создавање на самоодржлива популација на елени, слободни да се движат во своето природно живеалиште. Делегацијата на Европската Унија во Македонија ја препозна потребата и преку програмата Подобрување на управувањето со заштитени подрачја даде значаен придонес за зачувување на биолошката разновидност и обновување на напуштени природни живеалишта. Ученици од Општинското средно училиште Свети Климент Охридски ја подготвуваат претставата The Mousetrap, крими трилер од Агата Кристи, едно од неколкуте нејзини дела напишани за изведба во театар. Стапица за глувци е драма сместена во мал осамен пансион близу Лондон, каде домаќините и гостите се одсечени од светот поради огромни наноси снег, но еден од нив е убиец, велат во најавата младите актери. Премиерата е закажана за петок, 25 април, во 19 часот во Центарот за култура Григор Прличев. Времето денес сончево со мала до умерена облачност, дува умерен, повремено засилен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 11 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.